Многу е лесно да ги даваш аргументациите и да изналогиаш секој пат нешто како причина за да не направиш нешто важно, посебно кога е важно за државата. Недозволиво е да се коментираат на ваков начин работи, а притоа да не се дават решение. Неам никаква намера популистички говори да држам, заради тоа што за мене ова статистичка операција пресериозна работа за мојот народ, за мојата земја, за нашата земја, за нашиот народ. И апсолутно, во тој аспект, кога имате одговорност од граѓаните добиен, да управувате во негово име и за негова сметка, гледате да направите максимум од тоа што може да го излечете. Може би, можело да се направи до крај електронски со недостаток на одредени податоци, но не сме одлучиле, се што имаме електронски од базите го имаме и од прилика знаем. 21 век, трета деценија знаем. Знаем и колку се надвор повеќе од една година, колку се на помалку од една година, колку се граѓани кои што живеат тука. Апсолутно тоа го знаем. Ги знаеме, ќе одговорам, има време и на второто прашање. И се бегате да дебата убава за пописот, се јас. Лесно е да викате тоа на Фейсбук, ќе висите заедно. А тука и прашање поставувате, па бегот од одговорот. Па доволно е. Имам право јас да одговарам и еве одговарам на прашањето. И апсолутно можете да ширете какви сакате популизми. Ке одговори на во нашата земја, дали се работи за болниците, за здравјето на луѓето, за пописот, за вакцинацијата или за било што, нашиот народ знае се. Може би некогаш ние политичарите мислиме дека не знае, па чекаме на избори таму ни кажуваат зад параваните. Но знае нашиот народ секогаш се и знае што е одговорна политика и знае што е вистинска државотворност во чувството да се завршат работите заради државата или заради нашиот народ. Најлесно е да се блокира, најлесно е да се одложи, најлесно е да се дебатира, најлесно е само памет да се дава, а никаде нема никој нешто да фати и да сработи. Зошто да не застанеме за една работа заедно? Свесни сте тоа што го правите, дека ќе наштетите на македонската заедница? Тоа ве прави поголем патриот од другите? Не. И притоа одлучивме, и притоа сите заедно одлучивме да живееме во демократија. И апсолутно, кога одлучивме да живееме во демократија, не можете да се однесувате како во комунизам. Да. На второто одговарам за болниците. Во демократијата право на работа има и јавниот и приватниот сектор. И право на одлука има и секој граѓанин. Во приватните болници во Република Северна Македонија нема ништо повеќе што го нема во јавното здравство. Ништо повеќе нема. Ништо повеќе од квалитетно јавно здравство. И тоа го тврдам без да ме сватат за непочитување на приватниот сектор. Да, доаѓам од приватниот сектор. Но јас сум социјалдемократ и верувам и во јавното здравје, и во јавното здравство, и верувам во квалитетот на стручните луѓе, и знам секојдневно што се случува, кој тоа нема инфектолошки оделенија, а сепак сакале да одат граѓаните во приватните болници. Па немат инфективни оделенија. Немат инфектолози. Се што имат експертиза, знаење од приватните болници го взимат како консултација од јавните клиники. Никој пат не сме се довеле да немаме место во јавното здравство за болен од ковид. Болен од ковид не плаќа ништо на јавното здравство. Ништо. Што мајка се бара да се оди во приватните болници? И сега, дали тоа значело 100 евра, ако е ден, па ќе излечиме една третина 300 евра, па на 2300, абе, такви неболози можеме ние да дискутираме колку сакаме. Има си ценовник на основа на меѓународни стандарди, кој што по пат на постапки јасно дефинирани, ги усвојува фондот за здравство, ги усвојувал фондот за здравство и ќе ги усвојува фондот за здравство уште 10, 20, 30 години. И не можете да ширите лажни пропаганди и неодговорни политики. Затоа што сте веќе пратеничка партија и сте пратеник. Дрва и камења, ќе ви давам одговор, имам уште време.
Регулацијата на цените е направена. Комплетно е направена целосна регулација на цените. И апсолутно, јавното здравство е подеднакво достапно за сите. И за сиромашни, и за богати, и за среден слој. А тоа во приватното здравство, тој што одлучил да оди, апсолутно треба да знае. Ја користам ова говорница уште еднаш да кажам. Нема да добија ништо повеќе од тоа што го добива во јавното здравство. И тоа е определба. И однапред знаат кои се цените. И апсолутно нема никакво чекање пред јавноздравствените установи. И во Скопје, и во внатрешност. И апсолутно секој пат имаме резерви кои што се прават. Дали тоа ви дава за право, како политичар, да зборуват против сите наши здравствени експерти, јавно да објавувате и да ширите пропаганда, да замајувате јавноста, да го напаѓате министерот за Венко Филипче за здравство и на крајот да викате ке висите заедно. Знаете, за тоа се одговара. За тоа се одговара, господине Апасијев. И следниот пат нема да доставиме вака. Оти ова не е таму одговорница. Ке висите заедно, баги, толку е силна вашата борба за правичност на населението. Кога ќе треба да испорачите еден пат, да видам на тие што ги замајувате, дали ќе можете да испорачите. Не ќе постапиме како што постапува секоја европска земја. Ќе ги утврдува ценовниците на услугите, онака како што утврдува целиот современ свет, согласно нашите стандарди дома. Државата плаќа се, што не може државата во јавното здравство да го реши. Го плаќа државата во приватното здравство или надвор од Македонија. Се, комплетно. И овде пари ни се штедат, ниту прават било какви калкулации. Се што не може да се најде лек, операционен зафет или било каква лекарска интервенција дома, државата ја плаќа дома во приватните клиники или ја плаќа надвор од државата. И зарем тоа не е јасно што кажува? Опцијата јавно здравство ја имаме сите. И апсолутно се друго е само гол популизам и немате право вака да се однесувате. Затоа што си играте со чувствата на нашиот народ, кога пати и плачи е тешко, а е тешко во цел свет, тешко и во соседството, умираат луѓе секаде и не боли сите. Посебно тие што секој ден извршуваат својата одговорна функција и се борат до последниот здив на секој наш граѓанин. Со ваквите Facebook статуси и со ваквите пропагандистички изјави, сиграте со чувствата на тие семејства, а со тоа и на целиот овој наш народ. Ова е недозволиво. И можете на краток рок да печалите лайк или не знам каков коментар во севкупната депресија. Пратеничке, има проблем нешто? Најдемократски зборам. Без дофрлање од место. Професорке, пратеничке, ако немате, ако немате трпение, не мора да ме слушате. Без дофрлање од место. Јас ги кажувам, ставувајте на владата кој што ја водам. Вие можете да согласувате или не. Но апсолутно, апсолутно, неодговорност ако мојот народ имам право да ја бранам, онака како што јас мислам. Може и секој друг. Не смеам да ја бранам пред вас, оти сте пратеник. Како да се заканувам на пратеник? Јавно се заканувате на министер дека ќе виси. Вие се заканувате на министер дека ќе виси. Ова нема да го ставиме така, како така? Овде пратеник што зборува одговорница може да каже се и за тоа да не одговара. Но апсолутно дигнитетот на секој мој член на владата, кој што се бори 24 часа на ден, работејќи за својот народ, ќе го штитам, заради тоа што тоа ми е должност да го правам. А вие можете да се однесувате колку сакате демагошки, популистички. Професорке, немате минимум ниво на демократија и култура, не знам. Без дофрлање од место, госпоѓа Силјановска. Ама вие не може да бидете адвокат на Апасиев. Он знае точно како треба да одговори. Има право, 3 минути ке си што има да каже. Почувам на пратеничке, не знам, секој пат на Апасиев нешто кому ли реплицирам, вие нешто се буните. Шо е проблемот? Тоа га нешто чувствам се.
Продолжете председател. На другите ко реплицирав или дискутирам е проблем. Така да. Ваше да мисла да ви помина време. Апсолутно никој здравјето не претвара во бизнис, се доискажувам под председател и завршувам. Апсолутно нема повисок приоритет од здравјето на луѓето. Апсолутно нема ништо што може да не спречи за да се донесе здравје на секој наш граѓанин, без разлика од кој крај на државата ни доаѓа, и да направиме се можеме да помагаме на нашите граѓани. Додека, за сметка на тоа, некој се изживљава и апсолутно се труди како да ќари само политички поени ништо. Ви благодарам. Друго.